се подготвува проширување на позитивната листа на лекови. Овој пат најголем дел од лековите кои што ќе се најдат на позитивната листа ќе бидат лекови од кои што се користат кај заболените од малигно заболените од канцер. Станува збор за така наречена стручно кажана прва линија на лекови, што значи лекови кои што се први препорачани од страна на лекарите согласно медицина базирана на докази. Процедурата веќе е започната во Министерството за здравство. Некаде за 15 до 18, 20 дена од сега треба да дел од нив да се отвори тендер за набавка, дел од нив да започне процедурата за ставање на позитивна листа со сите потребни процедурални активности. Дел од нив се почнати, но интерно во Министерството за здравство следуваат работи на комисии од лекари и така натаму. Се има законски процедури за тоа. Така што според проценките целата таа процедура на сите тие комисии, тендери за набавка и така натаму треба да заврши во еден период од прилика 3 до 4 месеци од сега, што значи некаде март, најдосна почеток од април, 15-ти на нови лекови, главно најголем дел за малигни заболувања, 80-85% за малигни заболувања, има и други, има за мултиплекс склероза, за реуматичен артрит и уште неколку други заболувања, ќе ги добијат на позитивна листа така наречените прва линија на лекови по медицина базирана на докази. И ќе им се овозможи на болните да ги имаат на позитивната листа во овој момент најпрепорачаните лекови по медицина базирана на докази, кои што произлегуваат од така наречените патеки, од така наречените протоколи, кои што се преземени од меѓународните протоколи во најразвиените земји.